Низа реакции денес од политички партии, но и од Синдикатот на работниците од управата, правосудните органи и Сдруженијата на граѓани по вчерашната изјава на премиерот Зоран Заев, дека корупција има, но не во високите ешалони на власта, односно дека истата е детектирана само во делот на административното функционирање на јавните институции врз основа на, според премиерот, системска анализа. Од Синдикатот денеска велат дека оваа изјава на Заев е паушална и истата представува напад на државната администрација како единствен виновник за лошата перцепција на граѓаните дека таа е неработна и корумпирана. Корупцијата како механизам за придобивање на материјални и други придобивки за лична корист не може да се гледа издвоено во само еден сегмент на власта, односно администрацијата. Како што напомена премиерот Заев, без притоа не се спомене корелацијата со врвот на истата, особено што партиското поставување на кадри и организацијата која е хиерархиски поставена е взаемно поврзана. Реагираа и од опозицијската ВМРО-ДПМН. Оттаму истакнуваат дека криминалот и корупцијата во СДСМ и во власта го заземаат највисокото можно ниво. Не може за нивниот криминал да им се виновни шалтерски службеници кои само издаваат документи. Тажната реалност во Република Македонија е дека криминалот и корупцијата го заземаат високото прво место во владата и се уште никој не одговара. Но верувајте, еден ден ќе одговара. Коруптивниот начин на работење на Заев и оваа влада си го зема данокот во светските извештаи, а граѓаните се повеќе осиромашуваат и тонат. Алијанса за албанците пак го повикаа премиерот Заев итно да ги повлече вчерашните обвинувања кон јавната администрација и да им се извини на сите администратори. Во време кога имаме јавни докази за корумпирани министри и директори, разрешени и осудени функционери, ваквите изјави на премиерот Зоран Заев јасно покажаа дека во владата не постојат само криминал и корупција, туку и организиран криминал. Итно да запрат нападите врз јавната и државната администрација, тие и онака имаат голем притисок и условување за време на изборните процеси, ниски плати и тешки услови за работа. Инаку, последниот извештај на State Department-от во делот на инвестицијската клима покажа дека во Македонија постои голема корупција. Има кредибилни обвинувања за корупција во полицијата, обвинителството, судството и многу други државни органи.